Вчера попладне во салата на Советот на Општина Кочани се одржа 11-та седница на која Советницата расправа по 5 точки од дневниот ред. Најмногу расправа се разви по точката Програма за изменување и дополнување на Програмата за изградба и одржување на општински патишта и улици во Општина Кочани за 2022 година. На предлог на советникот од опозицијата Ивица Лазаров, 1 милион денари за времени вработување во КЈП Водовод се преноменија за изградба и одржување на општински патишта и улици. Во однос на ребалансот имаме големување на привремените вработувања. Не знам, може би е оправдан. Ама, јас би дал предлог да го намалиме тој 1 милион денари. Тие пари да ги искористиме, еве да ги префрлиме во програмата за улица и патишта. По поединечно гласање на советниците, со 10 гласа за, предлогот беше усвоен од страна на советниците. Со 10 гласа за, се прифаќа предлогот на Ивица Лазаров. Еден воздржан, 1, 2, 3, 4, 5 против. На вчерашната седница советниците го изгласа и планот за програм и развој за 2022-2024 година и изменување и дополнување на буџетот на општината за 2022 година.